Безбедно, пристапно и достоинствено домување за сите. Под овој наслов неодамна се одржа фестивалот за домување во организација на германската фондација Фридрих Еберт и организацијата за домување и станари, која беше реализирана и тркалезна маса на тема младите и домувањето во Северна Македонија. Јанакиевска едно неодамнешно истражување покажало дека младите не се запознаени со законот за домување, а забележано и недостиг од соодветно домување по соодветна цена. Кои се причините за овие поразителни податоци? Пред се, генерално граѓаните не се запознаени со законот за домување, а секако тука се вклучени и младите. Причините се повеќе бројни и проблемот е повеќе слоен. Меѓутоа, главно е недостигот на политики во оваа сфера, односно непостоењето на регулирање на пазарот на недвижнини, непостоење на индикатор кој што ќе ги одредува цените, ниту пак политики за плафонирање на цените, како што имаме примери со некои европски земји, како Германија, Шведска, Шпанија и така натаму. Кои се потребите и каков е пристапот на младите до квалитетно домување во овие услови кога социјалната и економска состојба не е толку поволна, имајќи во предвид дека поминавме низ една економска, енергетска криза, здравствена криза? Младите се една група во која што има голем број на подгрупи. Пред се најголемата која што се соочува со проблемот на пристапно и безбедно и квалитетно домување се студентите, бидејќи секојдневно транзитираат во градовите каде што има универзитети, Скопје, Штип, Битола. Но освен студентите кои што се соочуваат со овој проблем, тука се и останатите групи на млади, бидејќи оваа група според Законот за младински политики и младинско учество се сите граѓани до 29 години. Тука имаме млади кои што само што завршиле факултет, бараат првата работа, млади кои што се помеѓу две работи, млади кои што се на магистарски студии или се докторанти, па бидејќи им се пофлексибилни студиите, можат и да си најдат и работа и паралелно и да студираат и да работат, меѓутоа и да живеат одвоено од своите семејства. Тука се секако и младите кои што живеат во партнерство, кои што живеат заедно со своите партнери, и сите тие млади се различна под категорија на таа една голема група. Што подразбирате под квалитетно и безбедно домување за младите, еве да речеме? Безбедно пред се значи дека кога младите ќе живеат во еден стан, дел од стан се едно, дека тие нема да се грижат дали по волјата на сопственикот другиот ден ќе бидат избркани од станот, дали ќе најдат на некаков проблем, дали ќе бидат во текот на домувањето, на живењето променети условите, затоа што најголем дел од сопствениците го избегнуваат законот, односно не потпишуваат договори со подстанарите. Од друга страна, квалитетно значи дека треба да има стандарди какво треба да биде домувањето, односно да биде енергетски ефикасно, да има топлина, да има обезбедена топлина, да има нормално се она што значи добра изолација, прозорци, хигиена и можности за квалитетно да живеат младите. Знаеме дека е многу лоша ситуацијата во овој дел, така што тоа би значило квалитетно и безбедно домување. Колку денес младата генерација може да си допушти да си обезбеди или да се купи сам стан во овие финансиско, економски неповолни понекогаш услови? Има, според одредени истражувања, има голем број на станови, но цената на становите и натаму е висока. Па пред се треба да се реобмисли целиот систем, односно младите да имаат и можност и да си дозволат да живеат под кирија некаде и да си дозволат да можат да купат стан. Меѓутоа треба да биде реобмислен системот, односно и додека студираат да има можност за флексибилно работно време, да има можност за скратено работно време и тие така да биде дизајниран тој систем што ќе бидат работните места и блиску до универзитетите, блиску до кампусите, блиску до студентските домови, блиску до оние населби каде што најчесто се сместени студентите, за да можат да работат, да се издржуваат себе си и да плаќаат кирија. Многу е тешко финансиски да се издржуваат самите себе си младите луѓе, но исто така тешко е и кога работат и кога се финансиски независни, огромен дел од својата плата да ја даваат на киријата, бидејќи високите кирии повторно предизвикуваат сиромаштија, затоа што половина или 40% од платата да оди на кирија, што останува зашто останува останатиот дел од парите, не е доволно за нова облека за на новото работно место, можеби добра хигиена, културен живот, забавен живот,
со пријателите, со колегите, затоа што тука се случува нели и тој нетворкинг каде што младите можат да си ги бараат своите можности, значи тие треба да се присутни во социјалниот живот, во забавниот живот, во културниот живот, а да не разговараме и размислуваме понатаму за нови искуства надвор од државата, патување и слично. Едно постаро истражување на порталот Факултети МК на прашањето на која возраст може да се осамостојат младите во Северна Македонија, 67,7% од испитаниците одговориле дека би се иселиле од родителскиот дом само доколку купат сопствен стан. Преостанатите 32,3% би оделе под кирија. Какви стимулативни мерки се потребни за да може млад човек да си допушти да си купи стан? Пред се таа бројка од 30 и нешто проценти, верувам дека би била млади кои што би сакале да живеат под кирија и би се нафатиле, сметам дека би била многу повисока доколку прашањето би било дали би живееле под кирија, доколку нели становите кои што се на пазарот на недвижнини се квалитетни, се по поволни цени и се пристапни за младите. Верувам дека таа бројка би била поголема, затоа што споредено со 67% кои што би се иселиле од заедницата, од потесното семејство, дека би живееле сами доколку купат стан, тоа значи дека гледаат тука поголема сигурност, но една многу голема волја за да се одвојат од семејството. Стимулативните мерки се компаративно од другите земји, да речеме одредување на максимална цена според локацијата, според бројот на соби, според бројот на катови во една зграда, според тоа како е уреден и кои се можностите понатаму, плафонирање на таа цена или можеби индикатор за цените, односно објавување на фер цени кои што ќе бидат јавно достапни, каде што младите ќе можат да гледаат некој ориентир во цените кога би се нели би се охрабриле да живеат сами. На тема безбедно, достоинствено и пристапно домување, опфатен и делот од анализата околу урбаниот развој на градот. Може ли да говориме денеска за урбан град или за урбан хаос? Ние и секако и говориме и живееме во еден урбан хаос, но мораме да се трудиме да го регулираме тој урбан хаос со планско градење, меѓутоа и со регулирање на цените. Знаеме дека огромен број од становите се празни, меѓутоа и самите собственици не ги регулираат доколку ги изнајмуваат становите. Треба да се воведат стимулативни мерки, каде што собствениците ќе ги пријавуваат становите, ќе ги пријавуваат договорите, ќе склучуваат договори со подстанарите и тоа нема да биде на тежина на подстанарите, туку тој товар ќе биде преземен од страна на оние кои што го нели се во подобра, позавидна позиција во таа двонасочна врска помеѓу подстанарите и собствениците на становите. Секако мораме да веруваме дека може да се регулира и сметам дека овој прв чекор на креирање на методологија и калкулатор за регулирање на цените е сигурен чекор кон регулирање на тој дел. Ви благодарам за гостувањето во емисијата. Благодарам за поканата.